Потребите за набавки во рамки на Алијансата се навистина големи и се реализираат преку двете НАТО агенции, Агенцијата за поддршка и набавки и Агенцијата за комуникации и информации. Тие се агенции кои што може и Северна Македонија да ги користи за дел од своите набавки, но се агенции преку кои нашите компании можат да учествуваат на тој пазар. Преку овие две агенции, Алијансата врши набавки од различни области кои што имаат врска со одбраната. Во сервисни продукти како набавка, оперативна поддршка, транспорт, одржување, кодификација, услуги во сајбер безбедноста и така натаму. Голем потенцијал за работа се јавува и за IT компаниите кои што можат да бидат ангажирани и како подизведувачи, со тоа што одредени тендери во IT сферата побаруваат поседување НАТО безбедностен сертификат, кој што нашите компании ќе можат да го обезбедат од Дирекцијата за безбедност на класифицирани информации.